Добре дојдовте, дами и господа, на ова фасцинантно патување низ чудниот и необичен живот на брилијантниот пронаоѓач Никола Тесла. Подгответе се да бидете воодушевени и да откриете необични факти за овој енигматичен гений. Тесла е роден во 1856 година околу полноќ, за време на грмотевици. Тој бил етнички србин во Австриската империја, денешна Хрватска. Тесла бил познат по своите ексцентричности, вклучувајќи обсесијата со бројот 3. Често се шетал околу неговата зграда 3 пати пред да влезе внатре и си ги миел рацете 3 пати поред. Некои велат дека ова го правил за среќа, додека други веруваат дека тоа било поврзано со неговата фасцинација со нумерологијата. Слично на тоа, Џек Вајт, основач на бендот White Stripes, е фасциниран со бројот 3. Сега, да позборуваме за љубовта на Тесла кон гулабите. Да, добро слушнавте. Тесла имал посебна врска со овие птици. Често ги хранел во паркот и тврдел дека е заљубен во една бела гулабица која ја опишал како своја сродна душа. Всушност, тој верувал дека овој гулаб му носел инспирација, па дури и тврдел дека таа го посетувала во соништата. Јасно е дека Тесла имал единствена и длабока врска со природниот свет. Тесла бил визионерски пронаоѓач кој дошол до идејата на безжичен пренос на енергија. Верувал дека струјата може да се искористи и да се пренесува преку самата планета Земја без потреба од жици. Изградил огромен прототип, познат како Ворден Клиф Тауер на Лонг Ајленд. Тесла имал намера да пренесува пораки, телефонија, факсимилски слики, па дури и енергија, врз основа на неговите теории за користење на Земјата за спроведување на сигналите. За жал, поради финансиски тешкоти, проектот бил напуштен во 1906 година и никогаш не профункционирал. Но неговиот концепт ги постави темелите за модерни безжични технологии. Тесла имал ненаситна љубопитност и вештина за иновација. Тој имал над 300 патенти во текот на својот живот, покрај неговата револуционерна работа со електрицитетот и магнетизмот. Исто така измислил некои необични уреди, како што е трансформаторот на Тесла кој произведува хипнотизирачки светлосни празнења. Тесла бил познат по своето ривалство со друг познат пронаоѓач, Томас Едисон. Војната на струите била жестока конкуренција помеѓу неизменичната струја на Тесла и еднонасочната струја на Едисон. Едисон се потрудил да го дискредитира Тесла, вклучувајќи и организирање јавни демонстрации каде животните биле убивани со неизменична струја да ја прикаже како опасна. За среќа, неизменичната струја преовладала како побезбедна и поефикасна за дистрибуција на електричната енергија. Тесла бил пред своето време на многу начини, го замислил светот со безжична комуникација и глобален пристап до информации. Во 1901 година се обидел да изгради светски комуникацијски систем познат како светски безжичен систем. Иако ова никогаш не било целосно реализирано, може да се смета за предвесник на интернетот и концептот на глобална информацијска мрежа. Тесла исто така бил фасциниран од паранормалното и тврдел дека добивал сигнали од Вселената. Тој верувал дека пресретнал вонземски комуникации, па дури и изјавил дека имал контакт со суштества од други планети. Додека неговите тврдења остануваат непроверени, тие додаваат на мистичноста околу овој брилијантен пронаоѓач. Додека го завршуваме нашето патување низ чудниот и необичен живот на Никола Тесла, јасно е дека тој не бил само научен гений, туку и човек со многу необичности и ексцентричности. Од љубовта кон гулабите кон неговите необични изуми и непроверени тврдења. Животот на Тесла е доказ за тоа дека безграничната имагинација и креативноста ги поттикнуваат научните иновации. Ви благодариме што ни се придруживте во оваа авантура во светот на Никола Тесла. Неговото наследство продолжува да ги инспирира научниците, пронаоѓачите и сонувачите ширум светот. Останете љубопитни, бидете иновативни и, кој знае, можеби ќе бидете следниот пронаоѓач на нешто чудно и необично што ќе го смени светот.